the president of the Islamic Republic of Afghanistan. Председателот на земјата која што беше боиштена најдолгата американска војна говореше за долгот кон сад. Имаме голем долг кон 2315 припадници на армиските сили кои што загинаа и 20.000 ранети во служба на вашата и нашата земја. Во име на нашиот парламент и народот, ве поздравувам и ви благодарам. Ашраф Гани рече дека американската крв и пари помогнале Афганистан да се спаси од милитантите и терористите, да се продолжи животниот век на афганистанците, девојчињата да може да се образуваат. Рече, се уште има големи закани, но подобрата иднина е на хоризонтот. Говореше за натамошното безбедностно и економско партнерство со САД, но каже и дека афганистанците сакаат мир, добра влада и подпирање на свој носе. Не ни треба вашата милосрдност. Ништо помалку од вас немаме интерес да ја продолжиме детската зависност како сиромав член на семејство кој што нема енергија и мотивација да најде работа. Законодавците напати го прекинува говорот со аплоз. Председателот на представничкиот дом Џон Бејнер изјави дека Конгресот останува посветен на предокот и комплетирањето на мисијата. Демократскиот сенатор Крис Марфи ја подвлече поддршката за Афганистан, но побари поголема одговорност од властите во Кабул. Безбедносниот аналитичар и стручњак за Афганистан Ентони Коресман смета дека американско-афганистанското партнерство мора да продолжи, но дека ќе биде ставено на испит. Дали Талибан, мрежата Хакани и други може туку така да исчезнат или пак да станат дел од владата? Не. Годинова предстои вистинска битка. Речи си е сигурно дека ќе има подем на Талибан. Топлиот прием на Гани во Вашингтон е во контраст на затегнатите односи меѓу САД и предходникот на Гани, Хамид Карзеј.